на судниот ден, браќа, памтиме. Кога излегуваат луѓето кај Аллах те барака. И ние многу сме збореле лошо, фаќаш помеѓу себе, овој чини, овој не чини, овој е добар, овој не е добар. Ваквите зборови нас не се поминало низ устата. И ние сме заборавиле некогаш, но мелајките не заборават, браќа. Мелајките не заборават. Аллах не заборава, браќа. Аллах не заборава. И кога ќе излегуваме судниот ден, таму адвокат нема. Таму пари нема. Таму нема. И Аллах џелле ве ала ќе ни извади двајца. Е, буј, овој те пцуе, овој те прави, овој вака, овој ти направи гибет, овој позади грб ти збори вака. И ти што правиш? Овој те удрел, овој те шамарил, овој вака. Јакиот, овој дуњалук прави све, браќа. Јак е, ама овој јакиот заборава дека ќе доаѓа еден ден кај што има уште еден појак од него. Тоа е Аллах те барака. Тоа е Аллах. Он зима хак судниот ден. И добро, ова седна, брат, држи се на ова седна. Излегува пред Аллах и сега овој што сега е повреден, овој му вели сега кога ќе види дека што е џенемо, му вели: "Ево, удри ме, удри ме." Овој што му вели: "Не, не, не може да ти удри." Аллах те барака ве таала му вели: "Удри. Земи го твојот хак." "Не, не, не. Не, ја." Да плати, нема, парите не идат таму, адвокат нема, нема ништо. Што да правиме? Паметниот човек што бара? Вели: "Аллах, јас барам, пошто јас гледам дека имам многу гревови. Ја Раб, нека ми даде добрите дела што ми даде." Ова ќе биде, брат, знаеш што за човекот? Си се утепал од клањање. Си се утепал давајќи садака, судниот ден ќе доаѓа, зошто си го направил гибет твојот брат, си го зборил позади грб, си го пцуел позади грб, си му влегол во хак на твојот брат, судниот ден само ти го зима. Добро, го зима намазот, зима садака, зима све. Аллах те барака ве таала го зима. Доаѓа еден друг, сега доаѓа друг, ти не си го пцуел само овој, да си го пцуел само овој, ќе ти прави халал, ти многу си пцуел, ти многу си вредил, ти многу си направил лоши работи, чекај, доаѓа друг. Нема кај Аллах, ајде помини, не, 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 чекај, чекај. Ова е суден ден, ова е суден ден, брат. Овде суди Аллах, не суди човекот. Овде суди праведниот, Аллах те барака ве таала. И доаѓа други го вели: "Ја Раб, и на мене ми направи вака." Аллах вели: "Да, и на тебе ти направи зулум. Што да прави? Земи му од добрите." "Па нема, ја Раб. Нема, што да му земам? Нема добри." Аллах џелле ве ала од неговата правдина што вели: "Дај му од твоите гревови на него. Дај му од твоите гревови." Сега ти имаш гревови, тап гревовите, држи сега. Држи се, ти се правиш манглуп во дуњалук, држи. Но што го спасува, брат? Пошто гледа исламот колку е добар, о, брат. Затоа, елхамдулилах, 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 на Аллах што направи ислам. Валлахи, биллахи, нема подобро. Гледај Аллах колку е милостив. Овој се полни со гревови, пошто бил зулумчар во дуњалук. Мисли дека само овој, само овој. Јас, па јас, јас, па јас, јас кој сум. И Аллах џелле ве ала толку што е милостив, што овој човекот више ги губи сите нада да влегува во џенет. Се наполнил од гревови, брат, за да влегува во џенет. Аллах што вели? Вели Пајгамбер саллаллаху алейхи ве селлем за Рамазан: "Ес-сауму ли ва ана аџзи бихи." Рекол Аллах те барака ве таала, помеѓу устата на Пајгамберот саллаллаху алейхи ве селлем: "Рамазанот е мој и јас само наградувам за Рамазан." Овој што му земал? Му земал нафиле, му земал садака, му ги земал добрите дела. Но Рамазан дали може да му земе? Не. Зошто? Зашто Аллах вели судниот ден: "Рамазанот е мој." Со Рамазанот ќе куртули човек. Све може да му земе, ама Рамазанот не може да му, затоа треба да постиме, да. Не 12 сата, не 13, 18 и 24 сата да е. Треба да постиме за Аллах те барака ве таала. Треба да се смениме само за Аллах те барака ве таала. Треба да правиме добри дела само за Аллах те барака ве таала, пошто судниот ден само нашиот амел ќе не излегува напред. Го молим Аллах те барака ве таала, Аллах да ги опрости гревовите. Го молам Аллах те барака ве таала, Аллах џелле ве ала да ни овозможи за да излегуваме на крајот на Рамазан со опростени гревови, да се смениме со табијатите што ги имаме, да се направиме подобри, да ги сакаме браќата, да ги поштуваме браќата, да поштуваме хоџа, да поштуваме мајка, татко, роднини, фамилии, све да поштуваме. Тој што е попаметен од секого треба да се поштува, пошто со паметни луѓе се иде напред, о браќа. Со паметни луѓе се иде напред. Паметниот ти ги отвара вратите. Што може џаилот да ти отвори?